селото Горачино. Таму громот ведро небо удрил и запалил дрво среде нива со жито. Времето беше доста облачно. Грамотевици не можеме да ги слушнеме, пошто комбајнот работеше, тракторот работеше. Кој што не име, едно време гледаме, почнал да горе да. За кратко, целиот труд на селаните можел да се претвори во пепел, па тие експресно се организирале. Реагираме нормално, колку можеме ние гасиме тука, да спасуваме. Со трактор ја отиде на два пати донесува вода, моторче донесува тука, сечеме го дабот, што може да самите да видите. И гледаме дека не може да го спасиме. А постоја ситуација да се запалува тука Прелог, таму имаме жетва, селото натка постое. Имаше опасност. Ако не гасеме ние, во се ќе изгореше. И жетва што имаше, се ќе изгореше. Можело некој да, ако имало некој човеци под него, да ги уништи. Работата на крај ја завршиле и пожарникарите, вкупно 12 на број, па од огонот житото го спасиле.